Пред малку на протестот организиран од ВМРО-ДПМНЕ на крстосницата кај трговскиот центар Мавровка се случи инцидент. Со мене тука е генералниот секретар на ВМРО-ДПМНЕ Ѓорѓија Сајковски. Господине Сајковски, што се случи на протестот? Јас со жалење можам да кажам, без никакви причини и без никаков повод беше приведен еден наш активист. Сега сакам да апелирам до полицијата, бидејќи направи еден срамен чин, на кој што еден млад човек кој што излезе да го изрази револтот беше легнат од полицајците, беше приведен со лисици и уште го чуваат во станица. Ние разговаравме со надлежните што го обезбедуваат овој настан и јас им укажав дека тоа што го направиле е кривично дело, затоа што не може да приведуваат граѓани кои што не го прекршиле законот. Овој настан беше најавен од ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата и ние кажавме уште дека пред два дена ќе ги блокираме три раскрсници во градот Скопје и уште во девет градови во Република Македонија. Жалам повторно што полицијата испровоцира инцидент. Непотребно. Полицијата испровоцира или испровоцира некој друг, затоа што такви Полицијата, јас сум бал сведок. Јас сум бал сведок. Од информациите што ги добив од лице место, од луѓето, од очевидците, ми пренесоа дека еден наш учесник во собиров снимал и се сликал на самиот собир, што ниту е кривично дело, ниту прекршок. Може да се санкционира. Затоа ова е само провокација од страна на полицијата, а нашите учесници мирно протестира и целата работа беше координирана со МВР до овој момент, додека се случи инцидентот. Сега се наоѓа вашиот член во полициска станица? Моментално е приведен во полициска станица. Од информациите што ги добив од надлежните тука, ми кажаа дека за 5 минути ќе биде ослободен, бидејќи не е пронајдена никаква вина кај учесникот на протестот. Океј, ви благодарам многу. Ви благодарам.